Над 4000 вработени во културата чекаа на јулската плата повеќе од 2 месеци, но директорите ќе поминат без санкции за ненавремената систематизација. Министерката Стефоска вели дека денеска или најдоцна утре треба да се исплатат платите и во двете институции кои се уште не ги добиле средствата. Лесно е со системот на казни и со санкции, но јас долги години бев и член на бордот на Хелсичкиот комитет за човекови права 2001-2006. Каде што, согласно различните светски практики, санкцијата веднаш не ги мотивира луѓето, туку ги демотивира. Што не значи дека нема да биде побарана одговорност од буквално треба од сите установи. Повеќе од 2 месеци доцни префрлувањето на тековните средства во институциите од културата. Дури вчера биле префрлени само дел од средствата за основните комунали. Побаравме и од самите институции да ни кажат кој реално до крајот на годината може да го заврши работата. Секако да ги пуштиме парите од тука. Пред некој ден се разбира, пуштивме за комунални услуги и сите други работи нужни за работа на секоја институција. Од Сонку уште во август, кога се заканија со тужби за доцнењето на платата, рекоа дека 100 од 120 директори на театри, музеи, библиотеки, културни центри не ја подготвивеле систематизацијата на време и не ја доставиле потребната документација за исплата на плата. Според тврдењето од Министерството, вработените во културата ќе се ја земат платата за јули најдоцна до утре, но за платата за август, која исто така доцни, се уште нема никакви најави кога ќе легне на сметките.